Името на еден човек не е толку важно за самиот него колку за друзите. Он сам не се вели Петар, ами се велит јас. Денеска не се чувствувам добро. Јасно е зошто. Од визбата дува. Од сите 4 страни на собата исто така дува. Собата не е затоплена веќе 8 дена. Јасно е дека при таквите услови предавањата во училиштето и конзулството не одат како што треба. Впрочем, занимањата не одат добро не само затоа што се настани во лош стан, чието единствено удобство е неговата близина до конзулството, но и поради политичките состојби што сега ги преживува мојата татковина. Револуцијата што предстои е неизбежна. Но каков треба да биде мојот однос, активен или пасивен? Ако треба да е активен, тога зошто? Како и како степен би бил полезен со своето учество во неа? Да се одговори не е толку просто како што изгледа во почетокот на ово прашање, но јас треба да се жртвувам себе си во полза на татковината. И зар само јас сум должен да се жртвувам за неа? Како треба да постапам ако тие што се во мојата состојба си ги предпочитаат личните интереси пред интересите на твојата татковина? Најпосле, затоа ли потрошив толку средства на неколку држави, да во еден прекрасен ден со својата крв да ја полеам некоја скала на мојата татковина? Јас не можам да заборавам дека се и должам на својата татковина и дека слободата на мојата татковина е и моја слобода. Дека уништувањето на безправието во неа е и моје лично ослободување. Следствено, ако јас ја уважувам честноста, јас сум должен да си го заслужам честно правото на татковина. При тоа, ризикувајќи го својот живот во нејзина полза, но прашањето е, во кој случај таа жртва е целесообразна и полезна, секојаш или во некој определен момент. Што е пополезно за мојата татковина? Мојата смрт за нејзините интереси или мојот живот? Должен сум да давам одговори на сите тие прашања, без да се сообразувам со прашањето на моето јас. Должен сум заради својата иднина да ја жртвувам сегашнината, зашто и минатото и иднината се исто така сегашнина. Ете таа главоболка во која што ме турка реалноста го оправдува моето решение да си водам дневник. Тоа ќе го запишам во оваа книшка, што ми е поднесена како новогодишен подарок од учителките во прогимназијата во Битола. Најсоодветната намена без друго е да служи за дневник. Во денешниве опасни времиња. Воопшто не е безопасно да се водат дневници, но токму овие дневници имаат за нас македонците најмногу историско значење, најмногу сега отколку порано. Што најнапред да запишам во него? Со оглед на тоа што мојата сегашност
е тесно поврзано со минатото. Не би било излишно да започнам со прашањето кој сум јас? Крсте Петков Мисирков, роден на 18 ноември 1874 година во село Постол. Енидже-Вардарска каза, Солунски вилает во Македонија. Селото Постол се наоѓа врз урнатините на древната Пела, некогашната престолнина на Александар Македонски. Основното образование го добив во грчко училиште, во родното место, од каде што 1889 година заминав за Белград, потоа во Софија, истата година за Белград, Шабац и однова за Белград. Во Србија и Бугарија јас завршив 4 гимназијални класа и учителска школа. А отаму во 1895 година заминав во Русија, каде што во Полтава ја завршив духовната семинарија и Петербуршкиот универзитет, по чие што завршување ми беше предложено да останам на катедрата за словенска филологија за усовршување, но по уважителни причини се наложи да го напуштам универзитетот и да си дојдам во своето родно место. Јас веќе не сум син на селанец. Но не сум ни господар. Се свикнав на најголеми лишувања, но истовремено предпоставувам дека имам право да претендирам за повеќе или помалку сносна екзистенција. Образованието, далеку од родителската грижа, разви во мене логичност во мислите и постапките. Да, образованието, далеко од родителската грижа, разви во мене логичност во мислите и постапките. Како македонец, следствено сум и должен на својата татковина, тоа значи дека сум задолжен и сум должен секој момент да се жртвувам за неа. Да. Битола, 28 јануари 1903 година. Доаѓајќи во Битола, јас се нагледав на многу непријатни слики и наместо тоа да ми го зголеми ентузијазмот, напротив тој падна. Јас гледам дека ние сме се уште робска нација. И ако некаде робскиот дух е убиен, тоа е неверојатно. Тоа е веројатно само во некои села. Особено тажен впечаток ми прави интелигенцијата. Можеби јас се уште не ја познавам доволно. Можеби од мене сите се кријат, можеби се плашат да бидат отворени со мене и имам основа да мислам дека непредпазливоста ги прави гимназијалните учители несимпатични, а имено робскиот дух што царува во нив. Ми се чини многу веројатно дека моите колеги не ми се доверуваат, изгледа затоа што царува подозривост и недоверба, а можеби затоа што јас сум претерано отворен со сите своји колеги за се. 30 јануари 1903 година. Сега конечно сум убеден дека недовербата ми, поскоро разногласноста помеѓу учителите по прашањето за нивниот однос кон востанието е причината да се молчи. Од ден на ден ми станува се појасно. Ако јас сакам во своите очи да останам честен човек, јас сум должен без друго
да земам учество во востанието. Денес, 31. јануари 1903 година, случајно, напад за конзулството го сретна Поростковски, кој што во разговорот што го почнавме, ме советуваше не како руски конзул, а како човек, како приватно лице, да не земам учество во востанието. За Ростковски, Христоф и Стојанов и за мнозина друзи морам да напишам на друго место поради немањето место во овој тефтер. Што се однесува до Христоф, Ростковски и Стојанов, тие знаат, време и останатиот свет да разбере дека во Македонија живее македонски народ, не српски, ниту пак бугарски, ниту пак грчки. И дека тој народ си има своја историја, своји национални достоинства, своји крупни историски заслуги во културната историја на Македонија. А Македонија е земја со стара култура и никој нема да успее да ја искорени и на пустината да ги утврди своите интереси. Македонија ќе ги преживее сите несреќи. Зашто? Уште не се изгинати гигантите на Македонија. Ликовите на светите Кирил и Методи, на светите Климент и Наум Охридски им стојат како порака на синовите на Македонија дека и за Македонија ќе настапи светла иднина кога таа обединета и слободна ќе зачекори во семејството на балканските народи кои не се ништо друго, туку едно големо семејство основано на општ произлез, на општи интереси. Долгот кон народот е тесно сврзан кон долгот со татковината, за да има порамнување и оценување на различно разбраните идеали и интереси. Тие треба да бидат искажени усно или напишани во книга. Да, усно или напишани во книга. Во книга. Од тука, јас се решив тој долг да го изнесам во Петроградското македонско научно-литературно друштво Свети Климент, а после и да ја напечатам во книгата за македонските работи, каде се поместени расудувања кои што не беа прочетени во упоменатото другарство. Мнозина од македонските читатели ќе бидат удивени од појавувањето на таа книга и ќе речат зашто оцепување од бугарите. Друзи ќе расудат од оцепувањето, ќе натерат нас македонците да се откажеме од нашиот свет долг, да се бориме за политична слободија, да разрушиме се досега направено и да запатиме се одново. Вистина, во новата книга се зборуваат за оцепување и соединување, но за оцепување од тие што сме веќе оцепени и со кои никој пат не ќе ни позволи да се соединиме. Ако со нашето оцепување го достигнеме соединувањето на сето македонско население во едно цело, ние не ќе ослабниме, туку ќе се усилиме, така што ќе се оправда пословицата, оти силата е во соединувањето. Јас сум македонец, интересите на мојата татковина ми се представуваат така. Не Русија и Австро-Унгарија се непријателите на Македонија, а Србија, Грција и Бугарија. Само енергична борба против тие три држави ќе ја избави од погубување мојата татковина Македонија. Како следбеник на идејата за полно одделување на нашите интереси од интересите на другите балкански словенски народи и како размислување за самостојно, културно и национално развивање, јас ја написав книгата на централното македонско наречје, која од сега натаму за мен има да биде литература македонски јазик. Но и да има неравности. Јас се надеам од и таквиот јазик за нас македонците ќе биде попријатен и позвучен од што јазикот на нашите соседи, со кои ние сега за сега се креаме на големо. Во книгата се содржани 5 статии. Прво, што
направивме и што требит да правиме за однапред. Второ, имат ли се нужда од македонски национални, научни и литературни другарства? Трето, националниот сепаратизам, земјишчето на кое се имат развиено и ќе се развијат за однапред. Четврто, составуваат и может ли Македонија да состои од себе одделна етнографска и политична единица? И пето, неколку зборови за македонскиот литературен јазик. Да, неколку зборови за македонскиот литературен јазик. Што направивме и што требит да правиме, што направивме и што требит да правиме за однапред е прилог за долго приготвуваното и многу очекуваното востање, која најпоследок излезе најава. Нашите земјаци си покажаа сета готовност и юнашчина да се пожртвува за интересите на својата татковина. Сиот европски свет обрна своите возгледи на неа. По новините се печатат известија за турските зверства на мирните жители. Европа, како да се потресе од тие ужасија и известија, и Турција, како да се најде на тесно и предложи на Бугарија да се дојде меѓу дете до заедничко согласување околу македонското прашање. Секогаш, по секој прашање имало различни возгледи. Јас од своја страна ќе си позволям со чисто срдечно прискрбие во сегашното движење да бидам полно фијаско. Зашто? Илиденското востание не чинит над 100.000 обездомени души, 3 до 5.000 човечки животи. По резултатите што ќе се добијат од сегашното востајање, последното ќе може да се наречи една од најголемите, ако не и најголема несреќа на македонскиот народ. За да се дигне револуција во полза на сите народности во Македонија, комитетот треба да биде образуван од представители на сите македонски народности. Вака што се случи кај нас. Шумот организационото движење се крена во самата Бугарија. Не е ли јасно како бел ден? Од и сета браканица е сврзана со Бугарија, со бугарско име, со бугарски пари. Ке речите, народот ја дал најпоголеми пожртвувања за интересите на својата татковина. Тоа е така. Но не треба да се заборави, од и организаторите на движењето, во повеќето случаи беа чиновници екзархицки, чиновници екзархицки, но при сето тоа они беа бугарски чиновници. Кога едно востание во едни места се распространувало со сила, во друзи со убедење, може ли да се наречи опшо? А докога едни македонци ќе се кажуваат патриархисти, други екзархисти, едни бугари, други грци, трети срби и бараат покрителство у разни балкански државици со што им даваат полно право да се бркаат во македонските интереси и во македонските работи, дотогаш не може да се мисли за општо востание. Дотогаш ќе види само частично со српски, бугарски, грцки, но никако не со македонски характер. Ова посебно на ум треба да го има македонската интелигенција. Македонската интелигенција секогаш која е наборот своите официјални работи треба да зборуваат на централното македонско наречие. Белешко, Прилепско, Битолско, Охридско. Да, македонската интелигенција секогаш кога е македонската интелигенција секогаш кога е надвор од своите официјални работи, да, официјални работи. Македонската интелигенција секогаш која е надвор од своите официјални работи, како реков, треба да зборуваат, требит да зборуваат меѓу себе на централното македонско наречје Велешко, Прилепско, Битолско, Охридско.
тоа нарече има да биде литературен јазик на македонците. Со него ќе се развијат науката и литературата, кои се најважниот фактор во создавањето на еден народ као народ. По нивната степен, македонците, и не само македонците, сиот свет по нивната степен се дели на културни и некултурни. Според науката и литературата се разбират. При што културните владеат, а некултурните робуваат. Културниот човек, за да се наречи таков, треба да создаат, а не да рушит. Културното работење е разумно и со него интелигенцијата разјаснуваат најважните за себе и за народот прашања кои се тесно сврзани со народното самосознавање. Дај Боже сега пролијаната крв да послужи како завет меѓу живите, кои се должни пред таа крв да се заколнат за една општа и културна работа во полза и стреќа на нашата многопатена татковина Македонија. А тоа ќе го постигнеме со образување на македонски национални, научни и литературни другарства, кои ќе укажат известна услуга на духовните интереси на македонците. Да, со македонски национални, научни и литературни другарства. Они ќе укажат на македонците, они ќе укажат на македонците да не бидиме орадие во рацете на пропагандите и на нивните цели, за да не се стремиме кон соединение ни со Србија, ни со Бугарија, ни со Грција. Да, создањето македонски, национални, научни, литературни другарства ќе укажат на македонците да не бидиме орадие во рацете на пропагандите и на нивните цели, да не се стремиме кон соединение ни со Србија, ни со Бугарија, ни со Грција. Да видиме што арно сме видели ние од нив. Бугарите ги донесува владици во Македонија, кои во повеќето случаи и на најважните места се бугари, а не македонци, и преку кои сака да истребат се што не им е пријатно, најмногу црковно-општинската самоуправија. На таква услуга сака да ни укажат и србите, бугарите, сите сапчии. Они се готови да земат Македонија ако ми ја подарит некој инат, ако сакат нека биде запустена. Србите се шовинисти. Они се очајни во борбата со своите непријатели за заштита на нивниот национален идентитет. Српскиот шовинизам, како резултат на основно изучените народни интереси, стои многу погоре и многу повисоко од бугарскиот национален индиферентизам, кој е резултат на отсутствие на секако разбирање на бугарските државни интереси. Од тука, формирањето македонски, национални, научни и литературни другарства ќе ни даде возможност покритично да се однесуваме кон работите. Ако е то така, то не ни остаат ништо друго, осим да му се помолиме на Господа да умножит македонски национални, научни, литературни другарства на секаде кај што живеат македонци. Подобни на Петроградското Свети Климент. Востанието ни покажат и ние, македонците, не треба да очекуваме помош од никој од балканските државици. Оти решењето на нашето прашање е само во рацете на големите сили. И затоа ние не треба да збркуваме и соединуваме нашите интереси со чии да е словенски на Балканскиот полуостров. Нам ни треба натрешно обединение меѓу себе. Не ни треба во Македонија ни Срби, ни бугари, ни грци. Зашто не сме ни едното, ни другото, ни третото? Не ни треба во Македонија патриархисти, екзархисти, оти ние сме си православни христијани.
имињата Србин, Бугарин и Грк и служија својата служба во Македонија. Време е да ја замените едно општо име, името за сите, името Македонец. Да. Време е да ја заменит едно општо име, името за сите, името Македонец. Да ја заменит имињата Србин, Бугарин и Грк. Време е да ја заменит името Македонец. Српските воспитаници што работеа под бугарска фирма создадоа и подкрепија народната револуција. На нив се должи политичкиот сепаратизам, националниот сепаратизам. Се должи на српски воспитаници идеалисти што работеа под српска маска, а во душата своја се признаваат за македонци. Значи, ако ние се лажеме, оти националниот сепаратизам ќе биде поддржан од комитетите, организацијата и македонската интелигентна колонија во Бугарија, то и во таков случај доста е една силна српска пропаганда и националниот сепаратизам во Македонија да запати најшироки размери. Но не треба така да се размислуват воопштено. Најнапред се знаете од секоло зашто само ние милуваме нашата татковина Македонија и нашиот народ, зашто ката да ни гледаме и изучуваме со своите органи на чувството. Од тука, со нашето согледување, сознаваме оти македонското национално возродување е настапен историски процес. Да, македонското национално возродување е настапен историски процес што имат под себе јака почва и голема битнина. Оно се должи главно на конкуренцијата меѓу Србија и Бугарија во македонското прашање. Од тука како главен извор за зголемувањето на бројот на националните сепаратисти ќе послужи зголемувањето на конкуренцијата меѓу бугарската, српската и грчката пропаганда и бројот на лица недоволни од тие пропаганди. Што се однесува до нас македонците. Фактически, ние денеска составуваме одделна и самобитна народност. Да, и ова ќе го запишам. Ние, македонците, денеска составуваме одделна македонците. Фактически составуваме одделна и самобитна народност. Иако за неја денеска не се говори во науката и катадневниот разговор, и во катадневниот разговор, но ние составуваме одделна и самобитна народност. А Македонија составуваат и може да составуваат од себе одделна и политична единица. Тој згорен поглед на историјата на Македонија не само да покажуваат да ние македонците имаме историја, но и да сме народ, и да имат во нашата историја многу самобитно и своеобразно, као што е, да речеме, самостојната Охридска архиепископија, со нејното работење на полето на просветувањето на народниот дух. Исто така, тој историски поглед покажуваат да готово во сите времења се забележуваат силно работење на народниот дух, на културна, историска основа, резултат на која се јавуваат образување на силна македонска држава од цар Самуил и богата народна литература. Од тука, самосталното политично развивање на Македонија е неопходност као нешто без кое ние не ќе располагаме со доста средства да се браниме од пропагандите за зачувување од нив нашата национална самобитност. Пропагандите најпосте само може да ја достигнат својата крајна целја, дележот,
кои не го сакаат и тие што се против националниот сепаратизам, кои што треба да се појават во милоста кон се што е народно и на прво место во милоста кон народниот јазик. Да, во милоста кон народниот јазик. Пропагандите само најпосле можат да достигнат крајната своја целја. Дележот кој не го сакаат и тие што се против националниот сепаратизам, кој требит да се пројавит во милоста кон се што е народно и на прво место во милоста кон народниот јазик. Зашто јазикот е средство со кое ние познаваме што мислит, што сакат и што осеќат нашиот собеседник. Во јазикот си имат одделни гласовни знакови за сите мисли, осеќања и сакања на еден човек. Тато, јазикот на еден народ е негово духовно богатство и наследство, да сочуват некој својот народен јазик и да го бранит као светиња, значи да останет верен он на дуот на своите предедовци. Да се откажит некој од својот народен јазик, значи да се откажит он и од дуот на своите предедовци. Таква милост кон нашиот народен јазик треба да имаме и ние, ако сакаме да останеме должни на дуот на нашите предедовци. Милоста кон народниот јазик е наш долг и наше право. Ние сме должни да минуваме нашиот народен јазик, зашто тоа е наш, као што ни е наша татковината ни. Верата и јазикот се душата на еден народ. Секој кој што напаѓа на нашиот народ, ние исто таков непријател као и нападачот на нашата вера. Значи, од тука, повторувам, верата и јазикот се душата на еден народ. Опасноста која угрожават нашите интереси од страна на словенските балкански државици и пропагандите ни дават полно право да употребиме сите дозволени и недозволени средства за да сочуваме нашиот народен јазик, а со него нашите интереси. При тоа, ние туѓо не сакаме, а си браниме своето. Битола, благодарејќи на приликите, се одбират за престолнина на Македонија. Она не е далеку од старите Преспа и Прилеп. Значи, централното македонско нарече зад себе имат историски права. Централното македонско нарече имат зад себе историски права. Централниот град ни е Велес. Создањето македонски литературен јазик е наше право и наш долг, со која се мисли да се крај на злоупотребите на пропагандите и на нивните интереси. А та тешка задача, создање македонски литературен јазик, ќе се достигне само ако македонецот од Северна Македонија му ја подадите раката на својот брат од Јужна Македонија, и ако македонецот од Источна Македонија му ја подадите раката на својот брат од Западна Македонија, поедените раце ќе се прекрастат околу Прилеп, Битолја. Откако ќе се изберит наречието кој има да биде македонски литературен јазик, ќе требит да се разгледат и прашањето за македонскиот правопис. Историјата на културно развиените народи содејствуваат или
на чисто етимологически или историски правопис, или набркан етимологическо-фонетичен или историско-фонетичен правопис. За да успее то, Македонија треба да се неутрализа за Србија и за Бугарија и еднакво да се оддалечи од двете држави. И второ, она треба да се обедини на јазична основа. На тие два принципа одговарат. Прилепско-битолското наречие за централен јазик, као еднакво оддалечено од бугарскиот и од српскиот јазици и централно во Македонија. Фонетичниот правопис со употребените во таа книга мали писмени знакови и мали отстапки од етимологијата и речничниот правопис да е собрање речничниот правопис да е собрање од сите македонски наречија. Што се однесува до списанието Вардар, ево и задатоците што си ми откладено. Тој ќе требит со научни доводи да се борит, да, Вардар списанието, ќе требит со научни доводи да се бори со сите словенофили и словенознајци кои, опирајќи се на историјата на Македонија и филологијата, одричат македонската народност. Вардар не само треба да клаи крај и да клави научна основа на македонскиот национален сепаратизам. Тој треба да покаже надгледно да е нашиот јазик самобитен, да не е ни српски, ни бугарски, ни грчки и да е способен за национално и културно способен за национално културно и литературно развивање, да. До министерот за внатрешни работи на Русија, сакајќи да и послужам на својата татковина Македонија во развитокот на националната свест, имам чест најпокорно да ја замолам вашата светлост да ми издаде, да издавам во град Отеса, да ми издаде да издадам во град Одеса по цензурно месечно научно литературно списание со следната програма. Да. Стихотворби, раскази, романи и драмски творби. На теми од местниот живот. Објавување споменици од старата писменост, разгледување на прашањата за општиот македонски литературен јазик, опис на наравите, обичаите, носиите, народната дејност, полските и домашните орудија, методите и начините на работата,
Истражувања и статии за старата и новата историја на Македонија и на македонците и слично. Списанието ќе го носи името на најголемата река Вардар. Се надевам, господине министрот, и вашата светлост нема да ми направи пречки да го издавам списанието. Оти за мојот потфат вашето министерство ќе ми дозволи слободно да го печатам. Длабоко понизен Крсте Петков Мисирков. Длабоко понизен Крсте Петков Мисирков. Ова списание ќе се печатат состојби што ќе бидат актуелни во Македонија, но и се она што се однесува во мигот на нашето создавање, што се однесува до денешната состојба. Денеска македонецот е повеќе македонец, повеќе и најмногу македонец отколку србин, бугарин или грк. Нас денеска не интересира некаква си словенска солидарност, туку македонска солидарност и гарантирано полната рамноправност и полна слобода за национално и религиозно определување на секој македонец, на сите општини, градски или селски. Што се однесува денеска до македонецот и до македонците, тие денеска не бараат само во Македонија, автономна Македонија, македонците во Македонија не бараат само тие автономна Македонија, но и оние во Букурешт, за кое нешто било направено цело излагање на 26. ноември 1912 година. Ова посебно му го ставаме на знаење на господинот Сетон Ватсон по повод неговата статија во весникот Мир, и господинот Сетон Ватсон и сите душегрижници и познавачи на Македонија треба да знаат дека денеска нема македонец кој што би ги ризикувал своите интереси, интересите на својот народ заради некакви големогрчки, големосрпски или големобугарски интереси. Нас денеска не интересира некаква си грчка, бугарска или српска солидарност. Нас денеска не интересира македонска солидарност и полната рамноправност за сите македонци. Сакаме слобода за сите нас, гарантирана од големите сили, која што би ни дала возможност слободно да се определуваме како македонци, да го спечалиме уважението на сите европејци, за кое што ние со нашите морални квалитети и душевни заложби имаме полно право. Ние македонците треба да си ги коригираме своите стари сваќања за целите и средствата на нашето живење, па така со србите, бугарите, да си подадеме рака едни на други. Но при тоа не заборавајќи дека ние, македонците, природно сме поголеми националисти, а помалку анархисти од другите народи. И при тоа имаме потреба од уштена слобода, од уштено право. Дајте ни слободно да се наречуваме како македонци, просто како македонци, без разлика во кои држави живееме и без никакви додатки. Заседнати помеѓу Грција, Србија и Бугарија, ние имаме потреба од поголеми и подлабоки и поразновидни научни знаења. Значи, така е, заседнати помеѓу Србија, Грција и Бугарија, ние имаме потреба од поголеми, поразновидни, понаучни и подлабоки научни знаења отколку србите, бугарите или грците. Бугарите нека се занесуваат со своите економски политички теории.
Србите нека си мислат дека и Господ при создавањето на светот зборува српски. Грците нека си сметаат за потомци на Хомера, Аристотела и Одисеја. Но ние треба со големо напрегање. Ние треба со големо напрегање, зачувајќи си ја полната слобода на научната мисла, да го проучиме минатото и сегашноста на овие народи, за да го определиме своето место меѓу нив, за да си ја зачуваме полната слобода на научната мисла и од тука да си ја зачуваме својата етничко-историска индивидуалност. Нашата независна македонска научна мисла, со нашето економско соземање, ќе ни го гарантира тоа право со Балканот, за кое што ние со нашите квалитети имаме полно право. Ние, македонците, ако сакаме да си останеме на своите родни места, треба да се останеме. Или треба да се останеме на своите родни места, или пак, ако ни е судено да се преместуваме, треба да се преместуваме од едниот крај во другиот крај на Македонија, но пак на Македонија, не на Србија, Бугарија или Елада, која ни ги зеде најубавите делови од таму, го истера македонското население и сега го насили со азијатски доштаци, кои што сега се трупаат покрај бугарската и српската граница. Ова чувство треба да го има секој на ум, како што го имам и јас. Чувството и свеста дека сум македонец, дека си македонец, дека сме македонци, треба да стојат многу погори, многу повисоко од друго на светот. Да. Свеста и чувството дека сум македонец треба да стојат повисоко од се друго на светов. Македонецот не треба да се слева и да се обезличува денеска, живеејќи меѓу бугари, срби или грци. Ние можеме да ја констатираме близоста на српската, бугарската и грчката пропаганда, но се треба да се разгледува од македонско гледиште. Да, се треба да се разгледува од македонско гледиште. Беззаветната и безгранична љубов кон Македонија, постојаното мислење и работење за интересите на Македонија и полн конзервативизам во пројавите на македонскиот национален дух, јазикот, народната поезија, наравите, обичаите, јазикот, народната поезија, наравите, обичаите, ете ги главните црти на македонскиот национализам. Значи, беззаветната и безгранична љубов кон Македонија, постојаното мислење и работење за интересите на Македонија и полконзервативизам во пројавите на македонскиот национален дух, јазикот, наравите, поезијата и обичаите, ети ги главните црти на македонскиот национализам, кои што треба да се појави и да се гледат оддалеку во било крај, во било кое место да живеет македонецот. Како македонец, јас во Бугарија се чувствувам како на тугина. Јас на вистина сум меѓу родни браќа, како родни браќа, но не сум си дома во мојата татковина. Таа таму, каде што сум се родил јас и каде што треба да ги оставам своите коски, ако не ми биде судено поинаку. Каде што треба да замени мојот син. Каква непријатна перспектива да си ја гледаш близоста на својата смрт. Но ако веќе решила да ме земе, барем да ми ја остави гледката што се открива пред наблюдувачот од мојот роден постол. Таа е толку чудесна, што човек
може да запраша дали глетката од Постол на југ, заедно со централната положба на Постол меѓу Воден и Солун, тоест меѓу западниот и источниот брег на Солунското поле, кое што е правобитната и вистинска Македонија, не било причината да се премести престолнината на старата македонска држава на Амнита II, Филип и Александар Македонски, од градот Еге во сегашниот Воден,